Навистина ми е преубаво чувството да бидам дел од овој настан. Гледката е преубава, денот е преубав. Символиката е голема, затоа што сите ние имаме обврска да ја чуваме земјата планета, да се грижиме за животната средина и да ги учиме најмладите да го прават тоа. Со акцијата „Ајде сите во парк“ одбележан Денот на планетата Земја. Денес во убавиот парк во населба Бабиц се спроведе настанот „Пет спортски игри за садување на дрвца“. Митров вели дека целта на програмата е да се одржи комуникација помеѓу градинката, родителите и децата. Значи, денес го одбележуваме Денот на планетата Земја со акцијата „Ајде сите во парк“. Целта е, според програмата за работа на градинката, да го одржиме тој триаголник помеѓу и соработка помеѓу градинка, родител, дете, а денес родителите и децата ќе уживаат во пет спортски игри и по завршување на спортските игри ќе засадиме 50-тина дрвца во овој прекрасен парк во населбата Баби. Акцијата е еколошка, да ги учиме децата на општествена и еколошка свест во што најмали нозе. Денешната акција е еколошка, воедно и поучна, со цел дечињата да ја поттикнат општествено-еколошката свест уште од најмали нозе. По завршувањето на спортските игри во паркот беа засадени околу 50 дрвца.